Добро вечер, драги мои. Добро дојдовте во уште една епизода на Мотокаст. Оваа епизода ќе посветиме нашите херои, двајца момци, Синиша и Кристијан, кои што направиле еден голем подвиг и за кој ќе поразговараме малку повеќе во детали. Добро вечер, Кико. Добро вечер. Добро дојде во Мотокаст повтор пат. Да, добро ден, најдов и благодарам за поканата. Синиша, ти си прв пат во Мотокаст. Добро дојде. Добро е, најдов. Ова емисија рековме ќе ја посветиме на нешто што е доста интересно, доста напорно да се направи, а тоа е трката Ла Манш 24. Кој од вас би сакал, двајцата знаете многу, нели? Еве, Синиша, бидејќи си прв пат тука, да ни каже што представува трката 24 Ла Манш. Па се работи за еден светски настан, каде што учествуваат представници од целиот свет, каде што настапуваат со фабрички тимови, приватни тимови, се работи за трка на издржливост, каде што настапуваат минимум тројца шофери на еден мотор. Така. Да, тоа е светско првенство, содржи од 4 трки. Едната е Леман 24 Леман, па мислам дека е Спа, па Сузука во Јапонија. Така. И завршува со Болдор 24 исто. Значи има тука многу што да разбереме и да научиме. Кико, зошто оваа трка е толку значена во мотоспортот? Затоа што е легендарна, нели сите знаеме 24 часа Леман, поготово мислам дека нема некој кој што го нема гледано филмот Форд против Ферари, нели тоа е целиот филм е сниман на таа актуелна патека и од таму некако низ историјата нон-стоп се одржуваат такви престижни натпреварувања на таа патека и така останало тоа. И не за џабе Светската федерација се одлучила токму на таа стаза да секоја година да започнува светскиот ендурен шампионат. Па така да ја мислам дека тоа е доволно за да само по себе биде нели светски настан кој што секој еден тркач му е сони желба да настапи. Значи 24 часа Леман не е брзинска трка, туку е трка на издржливост. Так. Па во принцип све, и трка на издржливост, и Така. трка на издржливост и на возачот, и на психата, и на моторот, и на брзината, буквално цел еден пакет треба да се соедини и да се подели со 4 возачи во еден тим, бидејќи во нашата класа, во класата Суперсток бевме 4 возачи. Така. Цел тој пакет треба да го вклопиш за да биде секој што треба. Ова е интересно, го спомна на формула нели застанува во таму, во питстоп и во питбокс и менуваат гуми, нешто ситно ако треба. Кај вас се менува возачот. И во таа. возачот, и и гуми, гуми, и гориво. А моторот е тој. Да. Моторот е ист. Моторот кој што ќе го пријавиш на после квалификациите, Така. на вармапот пред трката, со тој мотор мора да извадиш и вармап и цела трка. Доколку моторот се нели може да се случи да паднеш, Така. да го оштетиш, да не можеш да продолжиш или не да може се расипе машината, а има одредени делови кои што смеат да се менуваат, не може све да се менува. Така. Се прекинува. Мислам трката за тимот завршува. Ви текнува на некој, бидејќи рековме легендарна трка е, некој рекорд, некоја и впечатлива работа за оваа трка, историски гледано. Па во принцип во ова ново модерно време рекордите паѓаат од година во година, така да секоја година имаме нови рекорди кои што нели тоа се сепак станува збор за фабричките тимови на Yamaha, на Suzuki, на Honda, на BMW, бидејќи ние земавме учество, но нашиот тим беше многу послаб од Ајде за тимот малце подобро, бевте супер. Зашто? Да, не, бевме Така. дури подобро од тоа што очекувавме. Значи оваа година Кристијан и Синиша станаа првите македонски мототркачи или мотоциклисти кои учествуваа на Леман 24. Честито дечки. Фала. И се вративте и издржавте и теравте таа цела трка. Не заврши. И овде гледачите може да видат, имаме едно признание, медаља која што овие момци ја добија за тоа учество. Како дојде до тоа вие да бидете на таа трка?
Ја да почнам или сакаш ти да... Ајде да го насиниш за предност. Ајде. Па прво, нели, најдеш тим, испраќаш CV како возач за стварени успеси. Така? Тоа, нели, тие резултати они треба да ги проверат, па потоа имаш неофицијален тренинг со тимот. Они, нели, гледаат за каков воzač станува збор. Или Така. возачи, кој Добро. ние двајца бевме заедно. Потоа треба да се квалификуваш 110% од првиот возач во класата, за да влезеш и да настапиш на таа трка. Таков резултат треба да покажеш во квалификациите Значи, имавме за да ние можеш. колега, четвртиот колега беше првиот, беше од Франција. Така? Дојде на неофицијалниот тренинг и не успеа да даде време за кое би можел да се квалификува на главната трка. И потоа дојде друг воzač и така го формиравме тимот. Добро, сега тимот го спомна, Унисерв Мото 82. Да. Тоа е тимот. Тоа е тимот. Каква беше вашата улога во тој тим? Тој се формираше тим, нели? Тој тим си постои Добро. и ние, како што кажа Синиша, испративме CV од нашите резултати, од тоа дека сакаме да настапиме на трка од ваков характер и они рекоа, оке, може да пробаме, ги видовме вашите резултати, имате добри времења на патеките, бидејќи првиот возач во тимот има возено на истите патеки кај што имаме возено и ние, и се Така. многу слични со времењата, така да мислам дека тој беше и причината за тоа што тие прифатија да ние земеме дел од тој тим, да учествуваме во тимот. И буквално се одвиваше како што треба. И на тренинзите, на првите неофицијални тренинзи кои што ги имавме на патеката Леман, остваривме супер времења, што дури они се чудеа како за толку брзо време, толку брзо се адаптиравме и на моторот и на патеката, бидејќи тој мотор, пак ќе кажеме, он има возено, он се надпреваруваше со Кавасаки и пак од прилика до некаде знаеше што да очекува од моторот, а за разлика од тоа што јас, освен од моето тркачко BMW, се нема вкачено на друг мотор на патека која Ајде, се околу за моторот од 1000 кубни сантиметри, така да се снаравме добри. Супер. Ке зборуваме малку подетално за самата трка. Ние почнавме веднаш со Леман 24. Синиша ни е прв пат во студио и прв пат снимаме со тебе. Можеш ли во неколку реченици да не кажеш кој е Синиша Кочовски? Покрај тоа што знаме една интересна работа, гледачите и сега ќе ја дознаат тие што не знаат. Ти си веројатно првиот скопјанец што се преселил во Битола, а не обратно. Прв или втор? Прв или втор. Така. Добро. Што ќе ни кажеш за себе накратко? Па, кој е Синиша? Синиша, околу мојата кариера е прилично скромна. Значи, јас се надпреварувам професионално околу 5 години. Така? Да. Нормално сум имал голема желба уште од дете, меѓутоа сум немал прилика да започнам нешто од таков карактер. И така, првата прилика искористив и почнав, нели, да се надпреварувам и... А во кој дисциплини се надпреваруваш? Кико знаеме дека е 1000 кубика беше, така? Он Да, почна во истата, директно да. во илјадарка. Ти почна директно во илјадарка, да ги Да, скокнава и другите. Па нема време. Немаше време да чекаш. Нема за 600, за 300 нема. Добро, што би издвоил Синиша како најголеми достигнувањата до сега? Па што? Два пати во Македонија сум шампион Така? во класата 1000. Два пати сум вице шампион. Два добро. пати сум шампион на источно европско. Браво. Бев четврто место на FIM Europe Alpe Adria. Браво. Така, тоа е Па нешто. добро, за 5 години ти баги си постигнал. Па да речеме. Да, Можеш и браво. Браво. Брзо прогресирал. Да, гледаш, ги скокнал другите, не илјадарка директно. Браво. Да не се само да не губи време. Ајде да се вратиме сега малку на, што спомна, тимот и самата трка. Рековме, тимот од четворица се формираше, така? Така. Све квалификувани сте, топ сте и сега почнува таа припрема трката, нели? Колку време прво припрема да трае?
Тоа многу ме интересира, по пошто ова е принцип, трка на издржливост, нели? Ивентот трае цела недела. Значи ние моравме Така? да бидеме таму во недела вечер, бидејќи од понеделник почнува официјално фотографирање на возачите, бидејќи тоа е светски настан каде што како што ги гледаме MotoGP, World Superbike, така и ова. Значи буквално е од ист карактер, само што се различни, станува збор за различни мотори. Настанот беше предобро организиран. Значи не може со зборови тоа да се опише, затоа што првиот ден имаше официјално фотографирање, вториот ден имаше официјален тренинг, па потоа во средата имавме технички прегледи и возење во градот и фотографирање со сите возачи. Тоа беше кога отидовме ние во центарот, имаше па едно 50.000 луѓе може имаше. Да? Беше многу интересно. Значи вие во градот отидовте меѓу луѓето. Да. Значи, Да? Значи Браво. ние ова мислам дека трета година ќе биде на Алпеадерија кај што ќе настапуваме. Ние се работи за европски шампионат со сериозни тимови и возачи. На Алпеадери исто возиме на Брно, на Словакија Ринг, на Панонија Ринг, на доста стази, познати патеки. Да. Доста познати патеки, меѓутоа ова беше нешто посебно. Да. Значи буквално те третираат на еден поинаков начин. Така да е пример, во вторникот имавме тренинг, среда имаш парада низ градот, па на плоштадот имаше многу голем интерес од И доаѓа луѓе да се сликаат со вас, да ве прашуваат нешто. Не само што доаѓаат да се сликаат, значи луѓето се видно возбудени, Да? дека се во некаква, иако нема комуникација, нема разговарање, во некаква конекција со возач од светски калибар. Значи они се превозбудени, ние делевме постери бидејќи сите тимови даваа постери, нели, со своите тимови потписи. Так. И веќе се потрошија постерите и доаѓа и се тресе, викам немаме веќе. И се врти, може тука. И се потпишуваш на блуза, на капче, некој извадил маската од моторот, ја донел да се потпишеш, телефонот, значи буквално лудило. Мислам дека луѓето живеат за тој настан. Значи покрај трката и ова беше уживање на некој начин. Да, нешто ново и многу интересно. Така. А вие таму фул опрема све, така или? Во градот, во градот бевме да со фул опрема, кога имаше потоа и исто таква парада низ боксовите, питвок. Ние си бевме нели во лабаво, без тркачката опрема. Добро. Сега помина сите тие сликања и фотографирање и се, дојде трката. Не, поминуваат сите тие припреми, поминуваат тестот, поминува фотографија, технички се и доаѓаат квалификации. Аха. Значи четврток и петок се квалификации. А ја дека го покривме, тоа мислев дека завршиле. Да. Значи не. Четврток и петок доаѓаат квалификации каде што ти до тогаш све е супер, све е фан, забава, луѓе, сликање, потписи, све. И може да не одиш. И уште не знаеш дали се квалификуван за трката. Затоа што Добро. пак станува збор за светско првенство, значи се треба да го бркаш времето на фабричките тимови. Што да, од тука, вие сте брзи, ќе се квалификувате, ама од наша страна малку не е толку едноставно, затоа што пак ќе кажам, ние доаѓаме од земја каде што мотоспортот не е многу развиен, немаме тркачка патека каде да тренираме и се годиме на светско првенство каде што пример нашата публика е таква, секогаш од нас очекува да бидеме у топ. Така. И тоа е од една страна и доста добро затоа што публиката верува во тебе и сега вие ќе се квалификувате 100%, вие ќе бидете многу добри. И од една страна ти дава дополнителен буст, дополнителен мотив за да дадеш оној максимум од себе за да се квалификуваш. А при тоа не треба да даеш буквално да влегуваш во преголеми ризици со моторот додека траат квалификациите, затоа што ако не де Боже паднеш и го оштетиш моторот, тој што е следен после тебе и треба да седне да прави време за квалификација, нема да може да биде моторот подготвен за да. А истиот мотор мора да биде на трката после. Да. Така. Еден мотор е цело време. Еден мотор е цело време. Иначе завршија квалификации и сега почна трката. Ајде прво, тоа што 24 часа трае. Така. На кратко да го објасниме, сега да му даjem малку на Синиша простор. Па јас Како изгледа тоа
Па јас би почнал од квалификациите. Ајде. Многу ви се важни изгледа квалификациите, добро. Вака, значи во четвртокот имавме први квалификации, а вечерта имавме тренинг на ноќен тренинг. Добро. Официјален. Нели, каде што треба да се запознаеш со тие услови. И интересен момент беше што првите квалификации имав грешка во тимот, кога ми ја наместија задната гума, го сгрешија притисокот на задната гума. И јас се квалификував како шофер, меѓутоа не бев задоволен од времето што го дадов. И окей, заврши првите квалификации и вечерниот тренинг на 9-ти круг паѓам на најбрзата кривина, на кривина 1 на Леман. Не знам дали сте запознаени. Не знам, негде околу влезот на таа кривина околу 200 км на час. И за среќа прв пат во моја кариера не се оштети моторот ништо. И ти беше све супер. Јас бев окей, да. Опремата малци ми беше оштетена. И добро, се заврши окей, се го направија моторот одма, во петок се нели квалификации број 2. И сега викам како ќе се качам на мотор после пат. Ми треба, знаеш, ми треба една сесија за да ги вратиш, да го вратиш филингот од возењето. И за среќа го подобри времето за 0,8 од првите квалификации. И тоа ми даде една дополнителна, го подобрив. И ми даде една дополнителна мотивација за да дадам тоа што знам на трката. Баш сакав да прашам кои предизвици, со кои предизвици сте се соочиле за ова? Ова е сериозна работа, значи си паднал што викаш малку и психолошки веројатно ти влие после тоа, ама добро е, браво. Брзо си се изведил, значи. Се извадив, да, точно. Па повеќе мислам дека ова трка психолошки делува, отколку физички ќе се спремиш, ама психички доаѓаш до моменти кај што имаш еден дисбаланс. Не е проблемот, пример, да е твој мотор, ќе паднеш, ќе завршиш, или нема завршиш, или ти одговараш за мотор. Така, а мога да одговараш за екипа од 20 луѓе. А што викаш, и тоа, ама и четворица водачи. Тим од 10 механичари, луѓе што се околу организација, околу механичари, ние како возачи, нели, сите ние сме еден тим. Така и секој одговара за тимот. И нели, како единка можеш да го уништи цел тим. Тоа е најголемиот притисок. Што го имавме на трката и тоа беше нешто ново за нас. И тоа беше за мене, според мене, најтешкото нешто на трката. Така. Кико, ај ти кажи ни малку околу самата патека, имаше некои предизвици, добра беше патеката, имаше дожд, имаше, не знам. Дали беше? Само снег немаше. Само снег немаше? Само снег немаше. Друго се променија? Ја мислам дека заврни снег, навже како под заводи, малку дека могу уште снег да падне и тоа е тоа. Момент организаторите кажаа дека ова била вакви услови, волку тешки услови, не памтат да имало. Јас дел од трката следев и затоа те прашувам, знам дека имаше и дожд, условите имаше ризични моменти за сите. Многу тешки, значи многу тешки. Трката почна со такав дожд, така? Не многу количински, но сепак патеката беше доста мокра и уште од самиот старт се соочивме со два пада. Така. Братот падна два пати. После тоа ја падна. Не го издавај, рече еднаш дека паднал, не кажа за два пати. Еднаш падна на ноќниот тренинг и после два пати падна на трката. Така. После тоа, ја кога возев беше најголемиот дожд. Мислам дека вака чизмата излегувам од кривини, го стиска мотор со чизмите, на кога сеќам како водата се изфрла од чизмите унатре. Ракавиците ми беа фул со вода и у најтешките услови не паднав. Многу ме криво што паднав од многу банална, да кажам, грешка и тоа два пати паднав исто ја од два пати он, два пати ја. Добро. Ама за среќа не го оштетивме моторот, не се повредивме, што е многу важно и најбитен момент е што ја извозевме цела трка, затоа што имаше многу тимови кои што ја стартуваат трката, но не ја завршија, што од повреди, што од моторите ги оштетија, па не можеа да довршат трката, што од
тоа што не исполнува да извозат кругови колку што треба, така да имаше доста такви моменти, можеме да кажеме дека ние фала му на Бога сме среќни што и покрај сите тие тешки услови и падови и сите тие моменти успеавме да завршиме трката и да добиеме ваков медал дека сме извозеле 24 часа Леман. Супер, дојде до тој момент кога се пофаливме. Значи вака, од колку тимови беа вкупно оваа година? 50 и колку? Вкупно бе 57 тим. 57? Да. Вие бевте, како што гледав на официјалните квалификации, 37, а вашата класа? 23 мислам. 23. Да. Одлично. Што во самиот старт, првиот саат до саат и пол, мислам дека бевме у први 15. Да, 18 место бе. 18 вкупна, во нашата класа мислам дека 15. Па мене ми беше најкриво што не го дадовме тоа што можевме да дадем. Добро, прв пат такво нешто? Да, па тоа нели го плативме со искуство во тој момент. Така. Пошто трката почна на влажна патека, немаше дожд, а уште во вторникот на првите тренинзи имавме влажна патека и ние двајца бевме неврзите шофери во тимот. Така. И баш му викав на менаџерот, викам на менаџерот од тимот, му викам јас сакам да отворам трката. Пошто нели ние сме најбрзи, така требаше да отворим. И не, демек јас ја возам, тој првиот возач што нели пола негов тимот, мислам. И кај јас ќе отворам трката. Интересен момент беше за мене, мислам, пошто ние седиме во бокс. Во боксот нели имаме уредено се кој возач кај седи, кој место е него се. И не знаеме што се случува надвор. А на пред почетокот трката, 15 минути пред почетокот, не вика сите возачи ќе се прави отворање на трката, сите возачи треба да бидат со моторот на грид на стартна целна. И тоа беше многу интересен момент. Излегувам од боксот и се вртам вака и гледам полни трибини и си викам кај ќе отворам, викам јас тркав. Тоа беше многу интересно зашто на евентот имаше 75.000 публика. Да, и тоа беше за нас нешто ново и дополнителен притисок нели за нас. Добро, ама ејте, прв пат помина успешно, втор пат уште поуспешно, така што? Сигурно. Така. Синиша, да. Ај објасни го тој процес, еден мотор, четворица водачи. 24 сата трае. Како оди тоа? Многу едноставно. Како се менува тоа? Тоа ми беше прашањето. Првиот воzač ја отвара трката. Добро. Ние имавме план од 50 до 1 час 50 минути до 1 час. Да биде еден стинт. Така. Имаш табла на стартна цел, ти кажуваат колку кругови ще ти преостануваат. Ти пише, ти дава бокс, се влегуваш во бокс, менуваат гуми, точат гориво, се менува шофер и продолжува. Продолжува другиот. Тоа е еден брз пит стоп. Така. Максимум една минута и пол и А толку трае стоењето? Менуваат гуми, плочки, гориво и од друг шофер. Така, што треба, што? На 1 час, еден шофер. 1 час, еден шофер. И тоа не се менуваат гумите секој стинт. Да. Во нашиот тим не, а во другите тимови менува. На секој влез. Значи сите по неколку пати извртевте? Да, так, по 6. По 6 пати сите. Околу 6 сати активни. И што правите во меѓувреме, бе, имаш едно, па чекаш редот да ти дојде, пак имаш уште едно. Не можеш да спиеш, нели? Нема логика тоа. Првиот не го спиеш, ама после вториот, после третиот, си викаш уште колку е. И добро, колку ќе дремнеш таму веројатно 15-20 минути. Па 40 минути се фаќаш. Ја седнаш 20 минути тоа беше. Така? Па затоа велам тешко дека ќе може да спиеш тука, ама добро, да, ќе дремнеш, ете ќе се опушти. Добро, па оди напорно 24 сата и тоа не е возење, вие возите по 200 на сат, по 300 на сат, така не е малку. Тоа е малци и профил на човек. Јас сум лик што малце спие. А така? Да, и моментот те држи буден. Да, за моментот зборував. Мене ми беше, како да кажам, многу страв на сабајле како ќе издржиме.
Оној момент во 4 сати имав јас стинт, па во 7 и се плашев од оној, нели, фокус да не го изгубиш, зашто сепак се работи за 34 круга, кај што треба да многу Во тој еден саат, што да, сакаш да кажеш. ама лош момент беше што пример мене најтешко од трката ми беше оној момент јас бев третиот возач. Во меѓувреме стазата се исуши, траекторијата само нели кај што поминуваат моторите и ми ставија гуми за суво. И јас на 4-ти круг заврнувам во последен сектор и паѓам. И го кревам моторот и се вртам околу мене, уште 5-6 мотори памет. Значи тоа беше никој што го немам видено. Сите веројатно ставиле На ниеден момент, на ниеден евент уствари немам видено така да паѓаат луѓе. И го однесов моторот, ми ставија гуми за дожд. Тогаш почна дождот и според мене главниот проблем за нас како нели преварувачи што одат на таков настан прв пат и на таа стаза прв пат беше што многу имаше полен на стазата. Аха. Значи буквално стазата беше жолта боја. И првиот момент кога заварна дождот, се лизга. тоа беше нешто страшно. Јас обично обожавам дожд. Баш ние се радувавме за дождот. Така, Што бевме доста брзи на дожд во вторникот на тренинг. така. И во тој момент јас паѓам со гуми на суво и ми местат гуми за дожд и на трети круг паѓам со гуми на дожд. И Така. тоа беше психички пад голем. На наредниот стинт мене ми паѓаше негде во 12-1 часот. Сега што беше проблемот? Се исуши стазата, беше многу ладно. Имаш 2 метри траекторија сува од патеката и возиш со гуми за суво во 1 час. И сепак Во еден пополно кажуваш, така? пополно, Така. така. И значи се доаѓаш после 2 пада и викаш сега ако сгрешам. Значи тој е притисокот. Така, па Нема сигурно. страф тука. Меѓутоа имаше одговорност голема. Така е. И тој момент ми беше тежок. Возиш во 2 метра 57 мотори. Ако сгазнеш на влажна подла, паѓаш. И тие моменти беа тешки, меѓутоа се е искуство. Така е, се е искуство, така да кажам, иначе очигледно дека сте имале предизвици. Кико, ајде ти објасни ни малце како се спремате за една ваква трка. Она како се спремате за трка, порано сме го зборали со други ваши колеги тркачи, ама оваа е специфична. Како се спремате за неа? Во принцип е истото, само тренизите се многу по дуплирани да кажам, бидејќи се спремаш нели за издржливост. Ако си тренирал 1 саат пример во теретана, сега даш си тренираш 2 сати, 2,5 сати. Ако си трчал пример 5 км, 6 км, сега даш да истрчаш 15-16 км, така да ги зголемуваш интензитетот на тренизите за да бидеш нели повеќе спремен физички, но како што кажа Синиша, физички ќе се спремиш. Оваа трка повеќе беше психичка, психата да ја наместиш, да истераш секој стинт како што треба, затоа што ти почнаш еден стинт имаш, јас почнав, првиот стинт ми беше во ноќ, 2-3 стинта возе во ноќ, еден стинт возе во ден, и тука се тие моменти кои што треба да ги пребродиш, како што кажам, 2 пати падна, не смееш да сгрешиш 3 пат, јас паднав 2 пати од банална работа, да не речам, вториот пат паднав од првиот пат нека биде дека сум направил минимална грешка, вториот пат паднав од ладни гуми, паднав буквално со 40 на сат. И пример ти викаат не треба толку да брзаш, треба по соосет, некои такви моменти што дополнително ти прави што викам ја психата, не можеш да се опуштиш, да мораш да пази затоа што уште еднаш ако паднеш може да дојде до момент да не имаме кругови колку што треба и да не се квалификуваме на крајот на трката, да не добиеме ваков медал. Затоа што после нас падна и возачот од Франција. И тука беше оној момент каде што
ние си рековме сами дај да не правим, да не се случи повторно некоја грешка, да биде секој што треба да извозиме до крај максимално фокусирано, за да дојдеме, да си одиме нели по со тоа поради тоа што дојдовме да се квалификуваме и да оствариме ваков медал и да го донесеме во Македонија и да оставиме нешто за идните генерации, да имаме двајца представници од Македонија кои што возеле на светско првенство на 24 часа лема. Ај за идните генерации ќе почекаме малце. Вие не може еднаш дојдете барем? Не, ние здраве со Господ напред сакаме уште 5 пати да одиме. Па тоа чекај малце, идни генерации, млади сте вие, има време. Јас. Па добро, нека сакам да ја прашам наравно дали пак ќе одите? Па со Господ напред се надевам. Имаме план. А со тимот што бевте има разговори некакви или доправа тоа ќе се разговара? Па ќе видиме. Да. Важно вие имате желба. Да. Ние имаме желба, сигурно и они имаат. Сам дека прв пат ја завршуваат трката. Така? 24 леман. Па, ја се надам до година ќе ве гледаме пак на. Искрено нашата цел беше лани уште. Така? Баш разговаравме со Христијан. Да најдеме начин да учествуваме на таков шампионат. Ете најдовме. После тоа цел ни беше да се квалификуваме, зашто сепак е стаза каде што прв пат ја гледаш. Така. Тоа е дополнителен проблем, а се работи за стаза на 2500 километри оддалеченост од нашата држава. Се тоа се реализира. Сега ќе видиме. Ајде сега да ја прашам некоја анегдота, некое случување што имаше од таму да извлечете. Сигурно имало многу работи што се случиле и превидени и непревидени. Па имаше у принцип онак дешавки, ама не дека беше нешто, зашто некој отидовме таму, првиот пат кога отидовме, значи не кога влеговме во стазата не знаевме да стигнеме до падокот. Значи ние со Google Map одевме со комбето во пад, зашто тоа е еден комплекс огромен колку. Тоа со тимот кога стигнавте? Или вие двајца само? Не, ние заедно патувавме. Така. Да, ние со едно комбе бевме. Така. И пример тимот е договорен, пример во понеделник во 12 пред бокс 37, таму ќе се чекаме. Така. И ние стигаме у недела пример вечер и влегуваш, тој ни отвара рампата, те чита све тоа податоци, влегуваш и сега кај идеме, ова ли е стазата, да не беше друг влезде, па пушти интернет, па неам интернет, па он фати интернет, отвори Google Map, па по патек одиме да го најдеме боксот. Кај сте? Кај сме? И влагаме у падокот, гасиме комбето, излагаме и кажаме, кај дојдовме? 2500 километри во еден правец. Да. 2 пати бевме. 2 пати бевме. 10 сервис. 10 Тамо за сервис. Добре, некоја друга непријатност после покрај падовите, тоа е нормален дел го сметаме од трки. Ние сме помирени со тоа дека ова е тако спорт, и ако очекуваш во овој спорт да немаш падови, паркирај го моторот дома. Стално овде го повторувам едно, иако викаат дека не е така, ама ја мислам дека сепак е така, вика има два типа на мотоциклисти. Оние што паднале и оние што ќе паднат. Тоа е реалност. Така и кај вас, нормално. нормално. Што паднале многу. А други анегдоти па немаше, многу бевме фокусирани за тоа што многу бевме и под стрес за тоа што прв пат си таму, буквално мислам дека цел Балкан навиваше за двајцата македонци. Тоа беше да. На Евроспорт имаме двајца македонци. Тоа сакам да прашам, дали имаше некој други од Балканот? Тркачи. Мислам дека од 78 навака 5 души вкупно настапеле на Леман, од кои ние сме двајца. 5 души од Балканот? Да. Еден Куле Перишич, мислам, тој е човек од 60-тите. Така. Тој бил на Леман, од Босна, мислам, има некој човек, некој тркач од предходно, Мартин Чој од Бугарија, сега и он, мислам, уште настапува, дечкото, и ние двајца. Браво, момци! Значи не само од Македонија, долго време, него и од Балканов. Не знам, јас 4 или 5 сум. Или 5 сум. Ај, ке се договорите тоа. Да. Тоа е 5 сум. Тоа е најважно. Значи, за вас се договоривме, не ве оставаме, ќе ве прозиваме, мора да си продолжите.
Прв успех, голем успех, нема така да го оставите? Точно. Така? Спот напред. Па сигурно. За оние помладиве што влегуваат во овој спорт, што гледаат натаму, што би им порачале? Синиша, да ти давам предност. Што би им порачал на овие младите, што далеко од нив тоа, ама би сакале? Па прво што треба да го имаш како возач е љубов. Тоа така. Значи без љубов нема шанси да започнеш нешто. Доколку има таква огромна љубов кон тоа што нели сакаат да го прават, за се ќе најдат начин и ќе успеат. Значи дека си го тераат своето и Да. Значи нештото треба многу да го сакаш. И нели после треба голема дисциплина, посветеност, тренинг, храна. така. Многу откажувања сакаш да кажеш кога дојде на тоа, па така? Ако нештото го сакаш, ќе Така. нели. И мора да вложување најдеш и откажување. Кико, го прашаме во претходната емисија, тебе да те прашаме, како гледаш, пошто рече 5 години професионално, ама очигледно сериозни успеси си постигнал за тие 5 години, како гледаш на едината на мотоспортот во Македонија? Па може би во регионот, бидејќи возите ги знаеш и другите тркачи. Па како гледам? Општо за мотоспортот Да. или за нашата клас, за брзински? Еве, одбери како сакаш. Ја би кажал и општо и тоа. Па јас мислам дека нас ни треба една стаза за тренинг. Да си ми жив, тоа сакам да го кажеш. Ни треба Ни треба? услов, имаме доста добри деца што се таленти. Сакаш да кажеш дека има кој да вози на таа стаза, само ни треба стаза. Да. Така. Така нели, ќе се намалат незгодите по улици, Така. дивењето по улици. Така. Зашто искрено јас немам искуство нека големо, јутоа 6-7 месеци година возев на улица, Така? на мотособири, на тие настани. И првиот пат кога отидов на стаза, толку беше со возење по улица. И моментално не везам. Тоа сакам да те прашам, приватно дали возиш мотор надвор од стаза? Имам Веспа до маркет и толку. И толку. Да, Априлија, SR50. Значи само ние другите моторџи се многу храбри и возиме по улица. Сите вие тркачите не возите по Па улица. реално голема храброст. Озбилно. Така. И тоа Со многу фактори влијаат врз својата безбедност. Така. Баш така како што го кажа во емисијата со Кико, со Лорис од Хрватска кој што ја снимавме. И јас се изненадив кога дури изненадено изреагира Лорис дека како да возиш, дека тоа е многу ризично. Па викам ти 300 на сат возиш на стаза, викам не е ризично ова другото, да вика тоа вашето е поризично. Така да многу се интересни овие моменти. Го прашавме Ангел Карањотов, го знаете? Да. Истото да го прашувам. Знаете ли што кара, што вози? Електричен тротинет. Надвор стаза. Чиста работа. Чиста работа. Добро. Кико, твое видување значи за едината твоја како гледаш во наредните години, за тебе лично како кариера. Рековме, Леман 24 мора да одите, си да ве поддржуваме. Друго, надвор тоа имаш некој план, нешто? Па, нашиот план е да продолжиме на ФИМ Европскиот шампионат и на Алпе Адрија интернационалниот шампионат. Тие се два шампионати кои што се возат во една дивизија, каде што конкуренцијата е навистина многу сериозна. Првите две торица возачи од Алпе Адрија возат и на светско и на ФИМ Europe, каде што возевме ние изминативе 2 години. Драги гледачи, време е за рубриката Мотообјектив, проследете ја и се враќаме во студио. Добре дојдовте во новата епизода на Мотообјектив. Мото Асоциацијата на Македонија организира настан за одбележување на отварање на уште една успешна мотосезона. Настанот беше организиран на 13 април 2025 година на посадот во Гевгелија со почеток од 12 часот. Во Струмица пристигнаа представници на сите клубови членови на МАМ, но и на уште многу други мотоклубови од Македонија и регионот, со пристигнати над 500 мотори. Како гости дојдоа и индивидуални возачи, а настанот го проследија и мноштво добронамерници и љубители на мотокултурата од Гевгелија.
гостите имаа можност да се дружат и разменуваат искуства, а заеднички со останатата публика го проследија и се забавуваа со настапот на музичките групи со секако препознатливите рок звуци. Ова повторно беше еден настан кој што ги прикажа главните карактеристики на асоциацијата: братство, единство, посветеност, пожртвуваност, брат за брат, сериозност, професионалност и верба во високите идеали и вредности на мотоциклистите. Овој настан не значи дека сезоната не беше отворена за некој од нас, туку е повеќе символика да се одбележи успешниот старт на новата сезона и да се овозможи место за дружба за моторџиите од повеќе клубови. Председателот на МАМ, Борче Серафимовски, во име на асоциацијата, по повод овој настан изрази благодарност до сите мотоклубови, моторџии, влюбеници во моторите, кои дојдоа и беа дел од овој настан и го направија да биде успешен. Исто така беше упатена благодарност до домакините, мотоклубот Ретки птици од Гевгелија за организацијата, како и за гостопринството на гевгеличани. За потсетување, Македонската мото асоциација организираше и отворање на сезоната 2024 година во Битола, на која присуствуваа исто така околу 500 мотори и секако многу граѓани на Битола и околните места. Со голема чест и возбуда, оваа година имавме привилегија да бидеме гости на отворањето на мотосезоната 2025, организирана од Мото асоциацијата на Македонија, токму во прекрасната Гевгелија. Проследете ги обраќањата на некои од организаторите и учесниците на настанот. Ова како настан ќе го организираме традиционално секоја година и заедно со сите мотоклубови кои што се членови на Мото асоциацијата и сите останати клубови кои што се поддржувачи и нормално кои што ја поддржуваат нашата работа, исто така и ние нивното постоење, ќе се собираме заедно во ваков масовен број, но нормално покрај вакви настани, значи ќе организираме и друг тип на настани во кои што ќе покажеме дека ние моторџиите пред се сме општествено одговорни, имаме грижа кон заедницата, имаме грижа кон безбедноста во сообраќајот и нормално имаме грижа кон самата мотокултура. Со ова го бележуваме стартот на активностите на Мото асоциацијата, на мото собирите на клубовите членки на Мото асоциацијата. И со ова посакуваме да има повеќе дружби, возења. Да го посетиме градот Гевгелија, Мото асоциација прави отворање на сезона 2025-та. Дојдени сме на пиво, сендвичи, банани. Со песната Наздрави за преубава сезона. Наздрави за сите мотористи, убав помин, убави километри за многу години. Од мотоклубот Цикаш Ајде дојдовме околу 35 луѓе. Дојдовме поради отварањето на мотосезоната 2025 година. Голема благодарност до сите клубови членки на МАМ и до сите вистински влюбеници на моторите кои беа дел од овој настан. Посакувам да имаме безбедна, возбудлива и исполната сезона. Се гледаме по патиштата. Се гледаме повторно во наредната епизода на Мото Објектив, а до тогаш бидете живи и здрави. Синиша, ти како се гледаш покрај Леман 24, заклучивме. Друго, каде се гледаш? Што е твојата цел да ја постигнеш во професионалниот мотоспорт? Па јас лично моја желба сега е да подобар пласман на Алпе Адрија, Team Europe. Истото надпреварување како Христијан. И подиум на светско. Подиум на светско, така е. Точно. Доека сум кај тебе, некаква порака што би ја испратил ти до... Јас обично од гостите барам да дадат, да кажат некоја порака за овие помладите мотоциклисти и моторџии што почнуваат да возат. Што би ги советувал ти? Веќе се веќе како тркач искусен. Пред малку кажа за ризиците во возењето на улица. Што би им порачал на овие млади моторџии? Па прво би им порачал на повозрастните да направат една патека, па макар и мини патека за мини мотори. Да се отвори еден клуб каде што можат млади таленти да тренираат, да направиме производ или да направат поголем успех. Значи за стаза, фала ти многу што го спомнуваш веќе втор пат ова, за тоа дека немаме стаза во Македонија, прв пат го спомнавме со Кикова емисија, а во неколку емисии последователно, значи го спомнуваме, гостите го спомнуваат тоа дека е потреба наша и сите кажуваат дека тоа не чини многу пари, треба волја, треба желба да ја го направиме, да имаме каде да тренирате вие, а каде овие младите моторџии да
повежба Точно, малци да видат сите. дека не е Колку се зголемува конкуренцијата, толку се зголемува и квалитетот. така си е. Кико, од тебе една порака до овие младиве? Па порака до младите. До младите моторџи, јас секогаш викам млади, по возраст можеби не се млади, ама по стаж моторџиски. Па да ги засукаат ракавите и да работат повеќе на себе и да учествуваат на шампионати каде што ќе има поголема конкуренција. Секогаш да идат во кај е конкуренцијата таму ќе влезат. Таму. Зашто подобро е да бидеш 20 у јака конкуренција од него прв конкуренција каде што е слаба, затоа што ќе дојде момент кога ти ќе бидеш 1-2 години меѓу првите у слаба конкуренција, ти ќе мораш да отидеш во појаката конкуренција, кога дојдеш во појаката конкуренција, кога Така, ќе се се изгубиш. осетиш дека кога се изгубиш, кога бидејќи во конкуренција од 10 возачи каде што сите 10 возат во секунда до 2 размак и се ти кога ќе дојдеш а возиш 3 до 4 до 5 секунди поспор од последниот у јаката класа, малце ќе се изгубиш и тука може да дојде до пат на самодовербата, па дали јас сум добар, дали не сум, така да мојот совет е тој, секогаш да се оди во каде што е конкуренцијата, бидејќи од здрава конкуренција, од силна конкуренција може да се научи многу. Така. Синише една порака за гледачите на Мотокаст, кои што дел се моторџи, дел и не се. Што би порачал? Општа порака. Да. Па да не поддржуваат повеќе. Мене беше многу пријатен момент кога се вративме во Македонија, многу луѓе го следеле евентот и фактички од многу луѓе сме имале поддршка. Така. И тоа ми беше доста битно и доста голем мотив за нас како возачи. И да што да знаете дека меѓу моторџиите тоа беше пуштете таму се, ваму се, тоа прават, тоа беше Ја тој па ден. следев кај Баже мотори, Така. затоа што кога тргнавме од тука натаму, се старавме кај него у Виена, одделото новото трикачкото дело стигна таму кај Баже и онда си го земо таму и продолживме. И баш од таму се смеевме и како движевме натаму цел ден Баже даваше апдејти, како возиме, кое место сме, како Так. сме и бидејќи мајка ми не ја гледаше трката, значи 24 часа не гледаше, не ја пратеше трката. И отвара рандом си гледа си листи, само моментално актуелна беше тема и најверојатно излегла на Facebook. Так. И Баже, бузо падна, нема ништо. Не, интересен момент беше, пошто доста луѓе пријави интерес и што се занимаваат со мотори и што не се занимаваат. И доста и од Балканот. Не, мислам. следеа да, многу и да, моторџи, да, така да, така Сакам да секако. им се заблагодарам на сите што не Само следат. не ни честитаат дел од тркачите од Македонија. Добро, може биле зафатени луѓето. Најверојатно. Сигурно. Не виделе. Со празникот. Така. Момци, многу ви благодарам за гостувањето, што одвоивте време да бидете со нас. Драги мои, вечерва имавме прекрасни гости, Синиша и Кико, споделија со нас како изгледа да се учествува на Леман 24. Ветија дека и пак ќе учествуваат, значи нема да видите последен пат. Им благодарам многу. Ако ви се допадна оваа епизода, ве молам лайк и subscribe и секако шер. А се гледаме наредната недела. До тогаш, бидете ми живи и здрави.